Првата количина на заштитни мацки во своите домови ја шијат шивачките Ружица Николова и Славица Костова. На машината оверлок им помага и пензионираната шивачка Стефанка Нешова. Со помош од дополнителни волонтерки се чистат и пеглаат маските што веќе го добија финалниот изглед. Ќе следи пакување на првата количина и предавање на болницата. Оваа прва количина на заштитни маски е наменета за јавната здравствена установа Општа болница Велес. Со неа треба да се заштитат од вирусот ковид-19 сите здравствени работници вработени во оваа установа. Славица Костова соопшти дека маските се за повеќекратна намена. Да, треба доволно време да се посвети за да се изработи една маска која е повеќе наменска, не е за на ко тие што ги купуваме од аптека. Значи, оваа маска може да се испере, да се испегла и да се употреби повторно. Велешанката Николова пак раскажува за својата иницијатива и која е нејзината цел. Конкретно во ова време-невреме дојдов до иницијатива да помогнеме. Сето тоа немаше да се оствари без несебична поддршка од Фондација Фокус. Се јавив, ја кажав мојата идеја, која што за многу кратко време стана и реалност. Оваа идеја ја прифати Фондацијата за локален развој и демократија Фокус. Убавка Јаневска несебично информираше дека оваа иновација за брзо време била претворена во реализација. Во ова време на невреме, ако можам така да го наречем, една иницијатива ја претворивме во дело, и тоа многу брзо, и јас сум многу задоволна. Затоа што ако група на наши сограѓанки велешанки дојдоа и побараа поддршка од фондацијата, за да можат да му помогнат на јавното здравство во екот на епидемијата на ковид-19. Од денес овој тим е збогатен со дополнителни волонтери. Доколку се одзват поголем број на волонтери, пред се шивачки, тогаш веднаш ќе може да се пуштат во изработка и другите потребни маски за во останатите здравствени установи.